Деновиве во Слепче се славеше Иван ден во манастирот Свети Јован Претеча беше свечено означен стартот на Димитрисарската летна школа, а многу луѓе од целото од општината од други градови во Македонија и иселеници дојдоа во манастирот. Се сретнавме со иселеници во Германија. Таа родом од Скопско, а тој од овој крај живеат и работат во Германија. Не, јас не едам често, јас сум од Скопските села во Иковци, во Германија сум мажо таму. По кој повод сте тука? Наго се така дојдовме, по празников, празникот дома дојдовме, да. Убоци поминуваме, многу убо ми се свиѓа овдека, значи убава манастирот Свети Јованет, наш најмилен манастир. И вие прв пат? Да, да, јас сум овде роден, а живееме таа ми е сопругата, живееме во Германија, пензионери, сидиме често тука, и сега ние е убо со народот тука, и стално сидиме, сидиме куќе тука и така. Кога повеќе ви се допаѓаше и поубаво ви изгледаше Слепче? Денес е вака во оваа атмосфера или пак порано во минатото? Во минатото беше посиромашно и поинтересантно беше за мене, например, кога бевме ние деца. Сега малку се на подруг начин се работи сето тоа, на повисоко ниво. Вака кога сме повеќе е убаво и секогаш, али после ова онда немам многу народ. И тоа е малку жалостно. Се сретнавме со Крушевчани, после 15-тина години, повторно во посета на Слепче и овој манастир. Ние сме од Крушево. Од Крушево, во Слепче дојдовте за... Да го посетиме манастир. И како ви изгледува место? Па, прекрасно е. Нема зборови, многу е променето, изградено. Се сеќавате на Слепче од минатото? Да, пред многу години. Па, едно... Има 15 години. 15 години не сме тој ден. Поизградено, подобрено, по многу години празникот на помош. За многу години. Мислите дека може да буде да се да почне да се враќаат во новие села или тешко? Како мислите за да живеат тука? Да. Не, за да се враќаат не, да посета така да дојдат. Како гости да поминат, да заминат, да, иначе за да живеат тешко. Тешко. А велат дека ова е еден од најубавите манастири во овој регион. Тоа е точно, еден од најубавите манастири, затоа го посетуваме ние. Али нови е дено, иначе, така. Добро, во Крушево ладно? Добро е, свежо, се диши некако. Славко Крстевски е жител на Слепче, вели дека никогаш не помислил да го напушти селото, а со нас го сподели еден од најубавите моменти на кои се сеќа во минатото. Во Слепче живеам и не мислам никогаш Слепче да го напушти. Тоа е рај за мене, тоа е не можам за мене да му најдам. Меѓутоа луѓето заминуваат, нели ги напуштаат целото во градовите, тука остануваат претпоставам дека повозрастни луѓе. А не, со Слепче не е баш така. Има многу заминато од Слепче. Меѓутоа никој не се отстранил од домот. Е сите ги одржуваат своите домови. Многу често навраќаат тука, уживаат да бидат тука и во последно време наспроти општата појава на масовно иселување од Слепче нема сега такво масовно иселување. Вие колку години имате? 78. Некои убави моменти од минатото, кога бевте млади, кога селото поинако изгледаше? Од убавите моменти можам да го издвојам повеќе, а посебно изградбата на домот на културата во Слепче. Тоа беше, може би, единствен дом на култура во село, на кое и одредени општини можеа да им позавидат. Тоа беше дом со сала од 400 седишта, со сцена, со кабини за кинопроекции. Меѓутоа, како одминуваше времето, така се менуваа газдите на тој дом. Основно образование завршил во родното место, а потоа продолжил во школата за народни учители Браќа Милодиновци во Битола. Во периодот од 59 до 62 година работел како учител во Базерник, Суводол, Кутретино и Демирхисар.
Основач е и прв раководител на Родната библиотека при Домот на културата Илинден Водимир Хисар. Од 64. до 75. дописник на Весниците Комунист, Народна задруга, Трудбеник и Радио Битола, а од 76. до 86. дописник на Македонската радиотелевизија. Се смета за еден од основачите на драмскиот аматеризам Водимир Хисар. Драмските групи под негово раководство се представуваат успешно и освојуваат многу награди на фестивалите низ бивша Југославија, стои во неговата биографија. Автор на повеќе дела кои стигнале во рацете на многу читатели.